Македонско-хрватското друштво денеска подели пакетчиња во дневниот центар за децата со посебни потреби во Тетово. Овие пакетчиња ги делат втора година поред за време на празнувањето на католичкиот Божик. Денеска Македонско-хрватско друштво донира божични пакетчиња по повод Божич католички. Минатата година не беше прв пат, денеска е втор пат, се надеваме дека ќе продолжиме со работката со самата детска градинка и со децата на било кој начин што можеме да им помогнеме. Тука со нас е исто волонтерот од Амерички мировен корпус кој во нашето друштво ќе работи две години, кој се надеваме дека исто ќе најдеме некоја соработка преку него заедно со детска градинка да им помогнеме на било кој начин. Целта им помагање на децата и на луѓето не само и преку промоција на култура, на хрватски традиција и помош. Во дневниот центар е згрижено 21 дете, од кои редовно престојуваат 15-тина. Во текот на годината разни активности ги покриваме со донација од разни донатори, како на пример настава во природа, екскурзија еднодневна во туристичките места и посетуваме Ор и Струга секоја година, посетуваме Лешок, така да сите тие трошкови ги покриваме со донации. Децата со посебни потреби од дневниот центар во текот на целата година посетуваат туристички места низ земјава, а таквите активности се покриени со финансии од различни донатори.